На удар кокошарниците во штипското село Чардаклија. Нападнати се од опасен штетник кој досега има уништено над 200 кокошки и пилиња. Во повеќе кокошарници живината е преполовена, а некаде и десеткувана. Па има две недели. Колку загина? 14. Од вкупно? 28. И издавени ли се или? Само главите и тука шиите ги јаде. Кокошката си тоа е, тоа куна се вика, не ги носе. Крвавиот поход први го забележале сопствениците на фарми од таканареченото Долно Маало, а подоцна задавена живина била забележана и во објектите кои се наоѓаат кон горниот дел на населбата. Една изеде главата, ќе ја изеде, другите ги само надави и ги остави. А не можеш да познаеш што е. Не се познале, ако земеш да динеш длакната, познаваш. Има ли спас од ова живот? Па ако фанеш да утепаш, ама она не се фаќа. Според трагите кои ги остава врз закланите птици, најверојатно се работи за куна, велат селаните. Навечер или дење? Ноќе само. Од ова маало тука почна? Во маало прво почна од кај Данчо, па ова, како што вика, Лена, па Коле, па јас тука, тука вие двете комшиги не чуват кокошки. И Долното маало, ете, веле дека се натек исто тоа маало. Во Агенцијата за поттикнување на земјоделското производство и во ветеринарната станица велат дека единствен спас од овој штетник е негово уништување доколку се забележи, или целосна изолација, односно заштита на објектите, за да се оневозможи негов пристап до фармите.